Десетина нови бомби за функционерите на ДУИ осамнаа на Фејсбук. Профилот Ел Чека, кој ги објавува нелегално прислушуваните материјали во кои главни соговорници се Али Ахмети и неговите сопартици, најавува дека ќе продолжи со исто темпо, а покрај тоа материјалите ќе им ги предаде на американската разузнавачка агенција ЦИА и на американската амбасада во Скопје. Сега Али Ахмети, Муса Џафери, Бекир Асани и многу други ќе ја разберат мојата посветеност на ова прашање. Ќе ги публикувам датотеките и снимките што ги имам во консултација со мојот адвокат за сите, а потоа ќе ги испратам до ЦИА и американската амбасада во Скопје. Или ќе бидат затворени за криминалот, или Заев ќе падне. Во една од бомбите што ги објави утринава Ел Чека, а која се однесува на неуспешниот попис од 2011 година, разговараат Али Ахмети и Муса Џафери, при што двајцата соговорници констатираат дека ќе ги загубат своите позиции доколку се дознае колкава е вистинската бројка на граѓани на Македонија. Во другите бомби главни ликови се Агим Чеку, Фазли Велиу, Фатмир Дехари, а се разговара за разни инвестиции, за приватизации и за други теми. Од ДУИ за сега се мирни. Велат дека не сакаат да коментираат нелегално набавени материјали. Не би сакал да коментирам за нешто што е строго забрането и со закон. И јас би сакал првично тука да кажам, но истовремено и да ги повикам сите медиуми, пошто тоа не е дозволиво да се објават, а што се однесува до бомбите, јас накратко некои сум ги слушнал, тие се приватни разговори, како што можам јас со вас или со кој било друг да комуницираме приватно. МВР од своја страна информираше дека го лоцирале објавувачот и дека го известиле обвинителството. Утврдено е кој стои зад профилот на Фејсбук од каде што се пласирани овие содржини, за тоа е известено обвинителството. Исто така известена е и социјалната мрежа Фејсбук, односно надлежните во оваа компанија се известени дека се пласирани нелегални содржини преку нивниот сервис. По целосното расчистување на случајот, МВР ќе поднесе кривична пријава против сторителот и за тоа соодветно ќе информира јавноста. Објавувачот Ел Чека по потекло е од Кичево, а живее во Чикаго. Не го крие својот идентитет и постојано објавува фотографии од себе, за, како што вели, убаво да го видат сите. Во интервју за албанските медиуми порача дека не се плаши од екстрадиција и нема да запре со објавување на фондот од 6000 снимки. Тврди дека материјалите му ги испраќаат припадниците на групата од Кумановско диво населје, кои издржуваат долгогодишни затворски казни поради тероризам.